зборови на охрабрување. Ја слушате програмата Охрабрувачки зборови од авторот Дарлин Сала. Каде може да најдеш сила за денешните потреби? Полицискиот капелан Дик Џонсон се пресетува на вечерта која го правеше своето редовно радио шоу во една станица во Окинава, Јапонија. Свиреше христијанска музика и кажуваше зборови на охрабрување, но кога му зазвони телефонот и еден слушател сподели: "Мојот живот е исцеден од тешки искуства, а сила повеќе немам. Коментарите што ги дадовте и музиката што следеше ме натераа да се јавам и да побарам помош." Дик вели дека не се сеќава каква музика свиреше таа вечер, но се сеќава дека сподели библиски стихови од 2 Тимотеј 4, напишана од авторот апостол Павле, кога тој бил при крајот на живот. Во својата длабока потреба, Павле рече: "Господ стоеше со мене и ме зајакна." Дик посочи: "Она што Бог го стори за Павле, сигурно може да го стори за тебе." Може би оваа охрабрувачка порака ти доаѓа во време кога се чувствуваш на крајот на силите. Се чувствуваш исцеден и без сила и треба да се справиш со тоа. Како што направи Бог за Павле, биди сигурен дека тој ќе застане за тебе и ќе те зајакне. Кога старозаветниот пророк Даниел, познат по тоа што преживеал меѓу лововите, во моментот кога за малку ќе се онесвестил, тој ни вели: "Тогаш пак ме допре оно што беше како човек и ме подкрепи." Даниел 10:18. Исаја напиша дека Бог на заморениот му ја враќа силата и го зајакнува немокниот. Исаја 40:29. Капеланот Џонсон додава од своето искуство: "Најпосле, јакнете во Господа и во силата на неговата моќ." Ефешаните 6:10. Така, што со што и да се соочуваш деновиве, запомни, Божјото присуство е со тебе. Повикај кон Него да ти даде силата што ти треба за денешните потреби. Ја слушнавте програмата Охрабрувачки зборови на македонски јазик од авторот Дарлин Сала.